Добродојдовте во ново видео. Влогмасот тера, меѓутоа време е за нов пренк. Значи, Неџа доби многу и од вас, и од мене, и од сите нас. Време е сега да го излете. Знам дека нема се налутите. Јас се спремав за ова. Извини, Неџа, знам дека кога ќе го гледаш ова ќе се смееш, меѓутоа ќе плачеш на видеово, брату мој. Сите знаете дека на Неџат му најдовме станче. Си живее веќе месец дена, супер е. Луѓето се супер од станот. И детето се вика Мартин, кој што многу ни помогна, и денес ќе го запознаете Мартин. И пред некој ден му се јавив на Мартин за да му направиме пренк на Неџат. Неџат сега е, мислам дека е во домот каде што беше порано, таму каде што спиеше, не чека да го земеме со мандат, имам вистинска прилика за да му влезам дома. Одиме сега кај него пред зграда и што ќе правиме? Денеска ќе исфејкаме со неколку луѓе дека во неговиот стан има галама. Тоа ќе го снимиме со телефон и поради таа галама, демек, сопствениците на станот се жалеле и го бркаат Неџат од стан. Меѓутоа, кога ќе го направиме све ова и кога ќе дојде утре тука кај мене Неџат, јас ќе бидам многу луд, ќе му се дерам, ќе видиме каква ќе биде неговата реакција. Време е Неџат да го јаде, а вие да ставите лајк и сабскрајб. Ајде! Шо е, Стефан? Еве го Мартин, кажи здраво. Здраво. Значи, негов е станот, прво фала да му кажеме што ни среди, што ни помогна многу. И сега, ми помогна, сега ќе го тепаме Неџат, брат. Мора малце да го зафркавам. Значи, идеме сега со него и другарите нагоре, да му направиме галами, да снимеме видео. И после треба ја и ти да направиме говорна порака дека го бркаме. Готово. Мајка ти е лута, така? Да, лута. Си оди, лута, тоа е тоа. Пекол. Да. Јеби га, Неџат. Тоа е, брат. Поздрав. Дали ќе влеземе? А, Неџат го ја. Брат, леле, брат, што се деси, еј? Леле. Леле, брат. Како бе, леле? Леле, брат. Не стигнав. Далеко, далеко, брат. Многу далеко. Далеко, како? Супер. Ајде. Супер, брат. Еј, ко не чуска оригинал. Добре? Брат, музика нема, ама јеби го. Аго, бе, ние сме. Абе, се слуша, ако исто ко на журка, дете, малце. Ништо, тоа е тоа, драги гледачи, да видиме како ќе се помине Неџат, фала момци што дојдовте и ќе му го оставиш станот после ова? Ќе видиме, ќе размислиме. После ова ќе му го оставиш станот. Ќе размислиме. Ме кој размислиме, го бркаме од станот. Ако знае поише пари, ќе му го оставам. Ја треба. Добар ви ден. Дојде моментот за да се направи пренкот. Звониме на Неџат. 12 Треба се нацрта. Иначе му се јавив, му кажа дека има некој проблем, ама не ми врати, вајда заспал. Шо правиш? Лежиш, а? Да. А, имаме проблем, брат, сериозен. Шо? Стани, облакај се и дојди кај мене одма, брат. Како знаеш и умееш, одма. Одма? Значи одма, за 5 минути да си кај мене. Како? Шо е проблемот, брат? Дојди, ќе збориме, ајде одма да дојдеш. Леле, леле, ќе го попариме, брат, душичка. Ајде да ги наместиме камериве. Ќе ме фаќа жал. Јеби га сега, се мучи, не ме, мора да го изеде јутуберски еднашка, ајде. Телефонот скроз. Сабајле свети. Сакаш? Полека, бе, ќе искочиш нешто. Си. Шо има? Ништо. Вчера кај беше? Кај беше вчера? После тоа кој идевме? Не знам кај беше вчера, брат. Ден или вечерта? Вечерта. Па тоа кога идов, бев дома, бев, после на 11:40 бев на кафе. Да. А собираш ли деца периодно? Не. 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 Не би ме лажал мене, така? Никогаш. Нели се договоривме да нема галама у станот, да нема проблеми. Нема галама. Плативме три кири, значи, све правам за тебе месецов, знаеш колку се трудам за тебе и ми враќаш лошо. Не, брат, не е лошо, мислам, нема никој кај мене, брат, станот, мислам, не ни игра. Никој, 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 никој. Никој, апсолутно. А зашто вчера Мартин ми се јави, мајка му рече до утре да го напушти станот одма. Како си знаел да му ме? Брат, зашто, мислам, башо? А? Не знам, брат. Зашто се јавила? Брат, галама праеле, многу музика, лупале по станот. Нема шанси, брат. Не? Шо, изреагирал некој? Значи, комшиите, брат. И не викнале полиција, не, да, почитување према мајка му. Брат, зашто, мислам, нема шанси, пошто вчера ни музика имало никад, никој, и кога пуштам, пуштам некаде 4-5 сат, на пример. Сабајле? Не, вечерта, брат. Е, па добро, не знам, Ама може не било. Пуштам тоа, кој знае што, брат, или од лаптоп или малце. А собираш луѓе? Не, Така, тоа, ти покажам видеа те снимале. Ајде, нека ми покажи. Поздравам, да си собирал, брат. Кажи ти, ти нема. Ова е твој стан, така? Ова е твојата, тука си го заклучуваме, тоа што знам дека тоа е твојот стан. Нема шанси, брат. Брат, како нема шанси сега? Не ме прави будала сега, ти верувам, ти правам се, ти кажа дека се запознаваме еден месец. Шо е ова? На шо личи вакво да го правиш, кога ти кажав, немој да собираш луѓе, ти кажав дека ќе се деси. Не сум собирал луѓе, брат. Шо е ова, брат? Сакаш пак да видиш? Дај, брат, значи. Ова е хаос, брат. Нема шанси, брат, ова. Хаос, брат, не можам да те разберам како можеш да ги правиш овие работи, брат. И само кој говна ме става, значи, три кирии плативме, а луѓето не сакаат да ги вратат ни парите. И утре треба да си одиш, а ти кажав дека треба да идеме во село. И сега на све тоа ти го правиш ова. Ти кажав, немој да собираш луѓе. Ја земи првата плата, се средуваат работите. Покажи ми уште еднаш видео. Брат, не, шо има да ти го покажам, два пати ти го покажав. Да, бе, брат, ама значи, нема дај, не, знаеш што, знаеш што ме нервира? Шо сега седиш со мене, па биди фер, кажи, брат, извини, тоа е го направив. Не може да ги правиш тие работи, не чат. Брат, не е за ништо, брат. Значи, овде станува збор, брат, за образ, не се заебавај сега со мене. Тоа, поштовање, па значи, брат, се јавов кај луѓето, ни направија помала цена, не можеш така се понашаш. Значи, шо значи? Значи, вака, музика да сум пуштал, не сум пуштал ко ова ко шо видеото, тоа, значи, тоа ти гарантирам. И тоа кога сум викнал дали еднаш, и тоа сум ти кажал, кога сум викнал, пример, така сум го со друга. Брат, видеото ми го, на кого да верувам? Уште Добре, колку сат било таа, само те молам, тоа кажи ми го. У колку сат било таа, само тоа ми кажи. Кога ти го кажам, демек вчера било? Завчера било? Не ми кажа, да. Ај прашам колку сат било. Деновиве. Нема шанса, ти гарантирам. Сега ќе му се јавиме на Мартин. Ајде, ајде му се. Значи, многу сум навреден во моментов што у очи ме лажеш. У очи ме лажеш. Срамота е. Срамота е. Не треба. Значи, ќе кажеш што правиме сега? Треба да утре да си одиш од станов, ова ми го покажа. Мајка му е лута многу. Брат, зашто, пример, да? Че, чекај, стој, сега ми текна. Зборевме, имав ја апликација, нели ги снима разговорите? Да, имаше. Е, кај е сега тоа? Oh, files. Е, брат, го виде ли видеото? Го видов, брат, шо да правам? И сега? Брат, тоа е мајка ми пекол, брат, ми се дереше, не можев да издржам, мора да го избркам, брат. А кога било? Кога било? Преска или вчера, не знам, не ми кажа, само ми го покажа видеото, рече, прати му го, многу да искаче. Ај, ќе му дам уште еден ден да се спреми, да искочи, брат. За два дена си оди. Брат, што да правам? Не сум ја кажал, брат. Дека полиција ќе викне нешто. Нема. Брат, значи, мислам дека, брат, во момент ти мене ме дупиш, брат. Така се осеќам, стварно, па знаеш како ме ти им покажаш, брат, докази, факти. Ја тебе те дупам. Така осеќам. Што вака се изразуваш, имаш доблест да кажеш дека ја тебе те дупам после све тоа. Не, бе, брат, ама знаеш како ми е? Пошто, брат, кој прво, ја сум викнал, пример, некој другар и да сме слушале музика, тоа не било поише од еден. Тоа ти гарантирам. Ама добро, брат, ја ова го гледам, ја да не го видам ова да ми кажат, ќе ти верувам на дали тоа што се деси во Штип, ти поверував. Дали све до сега јас сум застанал позади тебе. Да. И ти дома кај мене доаѓаш и ми викаш дека ја тебе те дупам. Брат, не знам, али, значи нема теорија ова, брат. Ама брат, мене ми го пратија видео, јас покрај видео седам со тебе и ти го кажувам тоа. Праша кога е, бе, брат, видео ова? Еве, слушна, деновиве, не знам, не е ни битно кога е, брат, го имаат видеото, ми го пуштија. Ова може да го пуштат у полиција, брат, јавно сме, сите знаат за тебе. Она ми го пушти мене, ми рече за два дена, Неџат да го напушти станот. А можеше да оди у полицијата. Така? И ако беше у полиција, ќе имавме поголем проблем. Тоа ќе пукне брука, брат. Да, бе, да, знам како. Те дупам јас, уште те дупам ми вика. Брат, кај ја знам, мисля. Брат, кажи бе, кажи. Што да Да, бе, кажам, сум бе? земал, да, дојдоа другари, грешка, направи, извини. Ми дошле еден двајца, тоа сум му рекол, Степан, пример, прашав кај што преш, вика, мене ми дошле двајца, пример, или еден другар, така, тоа сум ти го кажал. Пример, сум пуштал музика, ама не ко шо ова, брат, у видео, пример, да го јувачам цел стандард, тоа нема шанса. Ама да, брат, тенка е вратата, брат, ти мора да правиш па се слуша надвор гласно. Ти. Ама, брат, значи, тоа го знам, али никад не сум пуштал, пример, нешто до макс, онако. Ќе сум пуштал тоа еднаш, ама, пример, Неџа, брат, ти се нема тупи, јас си изнервира да ти. Немој сега филмови да ми правиш тука. Не ми прави филмови, значи, животот ми е преку глава од вакви работи, брат. Сум помогнал на многу луѓе, сум ти кажал дека ти си последниот човек на кој што му давам рака и му верувам. Да, бе, да. И види како враќаш. И сега што правиме, ајде кажи ми, кај ќе спиеш ти утре, задутре, што ќе правиш? Не се треси, што се тресеш? Не знам. Биди маж, не биди сега пичка у вакви ситуации, ајде. Дека за пичка. Каде ќе спиеш, кажи ми? А не знам. Не знаеш, и кој сега ќе ти помогне? Кој сега треба? Пак треба јас да барам стан и такви работи. Брат, ама не сум пуштал толку музика како што е овако, и не сум викал, пошто тука се Види бе, ме лаже бе, леле бе, ме лаже бе, ќе се убијам бе, ме лаже бе, види го бе. Бе, види се. Не ме лажи бе, брат, не може да ме лажеш. Значи, бар биди човек, тогаш беше, дај да ја средиме работата. Не ме лажи. Добро, ни еднаш, брат, како што викаш, не си викнал никад. Брат, сум викнал, пример, е, ти се дружиме, бре, ќе дојдеш кај мене, така. Према моментот со Стефан се пишем, се он ќе каже што правиш, ја му викам, пример, не, ништо, седнам со другарче, останам. И тоа друг пат никад не било, сакаш да кажеш? Не било, брат, пример, ова кога се дешава, ова испаѓа дека јас сум се останал, сум се журкал, брат, така му иде. Брат, не правиш будала двајцата, бе, ти покажувам видео, ти покажувам доказ, бе, брат, седиме со Даре, срамота е, не правиш будали у очи, бе, брат. Не ја правам, брат. Мене Стефан ми кажа проблем дека имам ова, сега го слушам, брат, Брат, не ме страшно. тупи да ти е, значи, ја кога ми се јави Мартин, не му верувам, ми го праќа видео, не знам што да му кажам, срам ме фати мене за тебе. Виж што тоа е, бе, треба да се пакуваш и тоа е, завршуваме тука, бе, тоа е. Е, па ништо, брат, се пакувам. Значи, тоа е. Имаш работа, снаоѓај се, не знам што да ти кажам, брат. Толку се работи направив за тебе, не можам више, брат, искрено ти кажам, до тука завршувам. Да, разбирам. Не можам. Ти си знаеш понатаму животот што како, брат, твоја си е, не можам вакви работи да трпам. Точно знаеш колку застана позади тебе во многу ситуации. Да, да, мислам тоа точно. Така да, брат, тоа е, не знам. Вака да враќаш, брат, не окей. Не, брат, не сум враќал вака. Како не си враќал? Ќутиш, брат, кажи нешто. Што да кажам, брат? Е, зашо плачеш сега? Треба бидеш маж у вакви ситуации, зашо плачеш? Кажи ми нешто. Што да кажам, брат? Што да ти кажам, па? Мислиш дека мене не ми е тешко? Да, бе, да. Мислиш дека не се нервирам? Не плачи сега, што да правиме? Тоа е, брат, ќе се снајдеш сам, јеби го. Ај, не се нервирај, пренки. Ај, брат, ево. Душичка. Леле, брат, ја тоа исто. Ај да ти ја не плачи, види го сега, извини да ти ја. Душа си ти. Смири се, смири се, изгледа претерав да ти ја. Дај да, дај сок, нешто благо, дај. Се држиш? Да. Не се треси бе, се заебавам, све окей, брат. Да, брат, мене беше чудно зашто, пример, кога не сум го направил тоа нешто, така ми покажаш доказ, брат. А тоа не сум го направил. Знам, бе. Кај го најдам тоа, брат? Вчера влеговме кај тебе у стан и го снимивме тоа. Кај мене у стан. А како сте влегле? Е, чичо, тоа треба да го размислиш. Дај му едно сокче, лек се напи. Па, Мартин, клуча се го зе. Е, Мартин, да е здрав и жив, Мартин. Дај, напи се, напи се, не се треси, брат. Јеби га, брат, се на толку добри работи, мораш да го изедеш еднаш, така? Ништо, ајде, кажи таму лайк, сабскрајб да не сте. Нека стават лайк, сабскрајб. Ставете му лайк. Ја не имам. Лайк и сабскрајб, продолжуваме со влогмас, дечки, здрави, живи.